Тоа е тоа. Во таа насока, рековте, македонска недела во на културата во Лима, во Перу, во Јужна Америка. Колка е македонската заедница во Јужна Америка и во Перу? Па видете, македонските иселеници во Јужна Америка, за разлика од македонските иселеници во Северна Америка, не се концентрирани во специфични градови. Така се случила имиграцијата во Јужна Америка, не е централизирана. Така да во градовите, например во Лима сме, нека, во Перу може да кажеме дека не сме повеќе од 500 до 600, бројот се менува често. Меѓутоа, во последните години, благодарение на социјалните мрежи, успеавме и на тој начин некако да се запознаеме македонци што сме во разни подрачја, например Аргентина, Чиле, Венецуела, Мексико и така да. Се повеќе таа социјална мрежа на македонци во Америка, во Латинска Америка и латиноамериканци во Македонија, постои таа мрежа социјална, секој ден расне повеќе. Имиграцијата македонска се дели таму на разни епоки. Има една прва која е пред Втората светска војна, има една што е непосредно после Втората светска војна и има таа нова имиграција во која јас сум, таа имиграција од пред 20 години, 25 години јас сум веќе во Перу. Така да тие три имиграции што сме актуелните кои сме родени во Македонија и емигриравме, и оние што се деца на македонци, гледаме да се склопиме и да се осетиме како македонци. Колку таа земница е дел од високото општество, би рекол, на Јужна Америка? Па видете, може да кажеме дека имаме многу познати професионалци во Јужна Америка. Може да ви спомнам, например, номерто е Сашка, кој е директор на една електрокомпанија во Чиле. Може да ви спомнам други имења во Аргентина, имаме во Перу, во Чиле, во Бразил, во Мексико, така да не се познати во оваа средина, меѓутоа имаме многу добри и имаме многу добри бизнисмени кои што има долги години фабрики, така да има. Не сме дека би било од корист во насока за развивање на оваа трговска да, дефинитивно. Да. Во тој случај, рековте се 25 години таму, почесен конзул сте на Македонија во Перу. Од пред 3 години почесен конзул, 25 години иселен. Да. Вашите обврски професионални со обврските кои што ви се наложени како конзул, како можете ли да ги... Може и морам. Може и морам, тоа е. За мене е чест, и како што името го вика, почесен конзул, да можам да помогнам на нашите таму и овде, на економијата и на обштеството, на татковината. Што сте по професија? По професија, јас сум доктор на административни науки и магистер во финансии, се посветувам на бизнес, бизнес консултинг и представник на некои компанији од подрачјево, така да работиме во тоа. Така да мојата активност конзуларна не само е насочување и помош на нашите иселеници или на перуанци кои имаат интерес да запознаат Македонија, туку и во тој бизнес сектор во кој се движиме да може да направиме нешто во полза на двете општества. Неодамна вие бевте дел од еден случај и бевте медиумски експонирани, тој случај ќе доби и судска разрешница. Се уште судска разрешница не доби. Најавив судска разрешница во која влагаме сега. Можам да кажам дека таа неправда спрема мене е сосема минимална споредена со неправдите што сме навикнати македонците да ги видиме. Тоа е една грешка, можам да кажам, една грешка на еден канал на телевизија кој без да прегледа претходно информација дадена од еден отпуштен работник од мене, пласираше во својот канал само во една можност 3 минути една репортажа во која
вика дека сум особа која удрила полицаец, го бутнала агресивен и некои невистини, што одма беа демантирани со докази од полицијата на Перу и од Министерството на правда на Перу, во кои документи што беа доставени одма до Министерството на надворешни работи, каде што се гледа дека јас немам во 25 години живење во Перу, немам воопшто никаква жалба, ни тужба, ни истражување, ни судење, ништо, воопшто, ништо во 25 години, нема регистр на ништо. Така да тоа е, ние дадовме можност, адвокатите сепак не само е моето име во тоа, туку и мојата функција како конзул и представник на една нација која е многу почитувана во Јужна Америка. Македонците имаме многу добар углед, работиме тврдо на тоа, на нашиот углед, нашите фамилии. И добро, сега побаравме они да се извинат, им дадовме рок од 7 дена, меѓутоа знаете вие дека практично е технички невозможно 3 минути извинување во еден медиум, тоа не се видело. Така да, добро, проседуваат судски процеси во кои веќе влеговме и ќе видиме да како ќе точно. Јас ви благодарам за учеството во Ви благодарам на вас. И посакувам успех. Ви благодарам. Пријатно.